Ни ги прекинаа договорите пред се со анекс договор, пред да го видиме првичниот договор, спремни договорите да се потпишиме до 25.12., дека анексо се состои во тоа што ќе ги покрија трошоците за тоа што седиме дома, за финансиско оправдување на трошоците за тој период што седиме дома. И после тој договор, анекс кој го потпишавме, не повикаа на уште еден состанок, кој ни поделија спремни откази. Незадоволството, како што гледате, еве, го изјавуваме тука пред сите, ако може нешто да се реши. Да се реши статусот наш за Ги упаќате овие барања? До надлежните во Гентерм и до општината тука. Сега ќе чекаме да видиме после празниците како ќе ни се реши статусот. Ако некако ни се реши статусот, што многу позитивни очекувања немаме, тоа е тоа. На старата работа, дали ќе не вратат или не, тешко. Пред да заминиме во Украина, ни беа ветувани стална работа, дека кога ќе се вратиме во октомври, ноември, ќе почне фабриката со работа и дека веднаш ќе бидеме повикани. Ние бевме брачен пар, јас и мојот сопруг, и сега двајцата останавме без работа пред Новогодишно. Значи, треба да се проба да се реши нашиот статус, ако ништо друго да ни дадат некој краен рок до кога ќе бидеме повикани.